Doar recent, dragii păcitori, gleacii, ne cheamă uz electronic, ca să că imeno bateria, reparație na baterie, cu așa e van bitulă, no, meci to, pointa da nije samo da dokažeme koliko je jaka. I da dokažeme koliko je polna normalno, to je mnogo važno, zato što ova baterija već je mrtva, moraš da se smena site nadašnje baterije. A da ima nekada oko 12 baterije, računajte, pa se jako vremozimo. No, za ovo se isplađa, da znajte. Hajde da probamo da vidimo sve kako šo raboti, prvo. I така надага. Значи одиме да го земеме прекрасниот наш универ. Че без универот се нема ништо, реално кажано. Само да го најме кај плюсот минусот. Да. Без тоа ништо. И веќе држиме на палицата. И што кажува, да пуштиме светло, кажува 13,8. 13,8. Имаме полна батерија. Таа на 14,8 полна батерија е треба да биде 14, но меѓутоа јас од работа кога се дојдов не покушав поново да наполнам батеријата. И сега треба да се проба. Да, треба да се проба, за да се проба. За да се проба ние се што правиме, значи од ова чудо. А, сепак така, така е многу, многу е, сакам да кажам на воец за манастирите, значи, не знам кој како има пробувано на овој начин, ќе ставаш, значи, тука е гличината, ставаш и тука, ставаш, ама, фактички, тој е тој. И работата оди лека полека. За да дозне, да за како, значи, тера батеријата ново, мора да му покажеш. Но и ова за да го напиш, треба време. Време, точно така. Па треба се најдат две работи кои што не се тука. Фактички се тука. Значи мора да има плюс со плюс, минус со минус, значи не може да биде обратно никако, затоа што има да прегори или па да биде зајбано. Само се повратиме малку се малку на назад, на назад камера, за да можеме поточно да видиме што се случува. И сега пишувам од тука. Батеријата ја ставам тука. И тоа дека залепен за директно за да вратим. Ајде да видиме плюс минус. Овој начин грешно. Сега имаме само нешто друго. Почнем да вратим. Е, колко јада што на рака не знам, но меѓутоа знам дека ја стегнал вака. Дека добро врти. Тоа е тоа. Значи репарацијата е успешна и поздрав од Келмуз Електроник.